40 деца од ромски семејства од социјален ризик ќе бидат бесплатно згрижени во двете детски градинки во Штип. 25 деца ќе бидат згрижени во детската градинка Астибо и 15 дечиња во детската градинка Вера Циривири Трена. Се работи во партнерство со Министерството, со општините Штип, Тетово и Дебар, во реализација од проектот REF Roma Educational Fund или Ромски образовен фонд, кој, нели, ни одобри проектот официјално од јануари од 12 да се работи со сите три општини за децата во предшколска година, вклучување на децата од 4,7, 5,7 години за приклучување во образовниот процес, а во иднина понатаму се планира исто во тригодишен мандат да се работи со овие сите три наменети општини кои ги кажавме и за децата приклучување во основното образование. Целта на проектот е децата Роми пред училиште да ги срушат јазичните бариери, успешно да се вклучат во образовниот процес и да бидат понатаму конкурентни на пазарот на трудот. Тенденција е да се вработат и негователки Роми во двете детски градинки во Штип. Фундамент на една нација, на едно општество е образованието, бидејќи нашите деца Роми, нели, се соочуваат со јазични бариери, каде што, нели, кога почнуваат во предшколското, тие веќе дома говорат некои други јазици, но им овозможуваме во овој процес да децата ја скршат таа бариера и да се осеќат како сите други дечиња, за да можат, нели, да ги спремаме за во основното образование, каде што ќе немаат во понатаму препреки во однос на јазикот и во однос на многу други работи, како своите другари дечиња од другите националности, и верувам дека ќе можеме и понатаму, нели, да разговор со Министерството за труд и социјална политика и со општината, за да вклучуваме и негователки Роми во иднина. Тоа се збореше околу септември, верувам дека тоа ќе најдеме слух за да вработиме и да им олесниме процесот на исто на негователките во овие градинки. Директорите на двете детски градинки во Штип велат дека сѐ е подготвено за почеток на реализација на овој проект, додавајќи дека и досега имало деца Роми кои се дел од предучилишниот процес во Штип. Подготвено е, ние имаме во минатото искуство со работа и соработка со овој проект. Сега продолжуваме по истиот пат, имаме позитивни искуства, немаме проблеми за да го реализираме ова и јас би бил пресреќен да се вклучат ромските деца, односно и веќе се вклучени и без да учествуваат во некој проект, туку има ромски родители кои што носат и сега во градинката дечиња. Нашата детска градинка Вера Цирвири Трена Штип е вклучена во проектот за проширување на предностите и вклучување на децата Роми во услугите за ран детски развој. Исто така и ние имавме искуство во вклучени вака во ваков проект. Исто како Јастивата градинка, и ние имаме моментално договори за згрижување со ромски родители. Се надеваме дека бројката од 15 ќе успееме со разна преорганизација да ги вклучиме сите дечиња. Проектот е финансиран од Ромскиот образовен фонд. Тенденција е во наредниот период проектот да се прошири во останатите општини во државата.